на душекот, таму веќе беше иледен тебе дургу, категорија 5-7 килограми, после 4 борби Бучи Мјака води 115-1. Тони Танчев, кој е противник. Пет поени. Пет фантастични поени за Тони Танчев. Штета што се ова заврши надвор од активната зона. Сигурно сега веќе Танчев имаше шанса и можност да го тушира својот противник. Преманува води Тони Танчев. Еден поен за тебе, Доргу. 5-1. Жилов е тебе, Доргу. Инаку, Доргу е учесник на Олимписките игри 92 година, 1922 година во Барселона и 4 пати првак на Африка. Уште еден поен за Танчев. Дали ќе го тушира сега својот противник? Слично нешто направи и Никол Чукалајджев. Резултатите од работата на Владимир Месвиришвили и целокупниот стручен штаб на Бучи Мјака. Тони е тренер што работи во овој клуб. И се излече Доргу. Успеа само Филиќе Доргу, но Круј од Унгарија беше близо, сигурно е најмеродавен да покаже дали беше во туш ситуација, туш позиција Доргу или не. Продолжува борбата, но што задоволство, сепак Тони Танчев води. Успеа да побегне, видовте на кој начин. Уште еднаш.
и напуштена е надвор од активната зона. Не може да заврши оваа акција. Танчев има убедлива предност на поени. Дорго и за Танчев, но Танчев ја чува својата предност од почетокот на борбата, каде во свина прим 5 поени, па потоа уште еден. Тактички до крај Тони Танчев да ја заврши оваа борба, да не дозволи ама баш никакво изненадување, бидејќи би рекол победата веќе ја има в џеп. Не дозволува, а побара лекарска помош Тони Танчев, судијата Круј од Унгарија не дозволува. Еден поен. Физички добро подготвени 20 борачи. Нов поен за Дорго, како да попушти концентрацијата кај Танчев. Крај на борбата, победа на поени. Победа на Тони Танчев и сега некако што вели официјалниот спикер 18-12, туку 18-2.